Општина Радовиш започна со реализацијата на предвидената програма за 2017 година. Како дел од проектите кои ќе се реализираат е и асфалтирањето на улица во село Покрајчево, во должина од 570 метри и вкупна инвестиција од околу 4 милиони денари, истакна првиот човек на општината Сашко Николов. Средствата се обезбедени од буџетот на локалната самоуправа. Тој истакна дека со подобрувањето на временските услови, општината активно ќе работи на реализацијата на предвидените проекти. Во континуитет продолжуваме со реализација на одредени проекти кои што се во функција на жителите на селото Покрајчево. Еве, би сакал само да напоменам дека претходно тука се реализирани и други проекти, како што е проектот изградба на нова училишна зграда, изградба и пробивање и асфалтирање на претходно една улица, исто така довршување на канализационата мрежа, пробивање на патот и асфалтирање Покрајчево село Злеово и еве до крајот на првата половина од 2017 година ќе биде завршена и оваа улица. Според Николов, во ова населено место во план е да се изгради детски парк на барање на жителите, кој треба да биде опремен со повеќе реквизити. Во делот пак на асфалтирање на улици во Покрајчево ќе има уште неколку вакви зафати на одредени помали улици. Со еден збор, еве, во целост сме доследни на она што го ветивме и да го реализираме, и јас сум особено горд и задоволен што успеавме како локална самоуправа да бидеме посветени во делот на ветените и во делот на реализираните проекти. Градоначалникот ја најави и реализацијата на тековните и идни проекти во општината. Меѓу најзначајните тој ги спомена поплочување на пристапни улици, поплочување на паркинг просторот и пристапната патека до локалната самоуправа. Исто така, започнати се градежните активности на улицата која води до индустриската зона, асфалтирање на улица во село Калугерица, а до крајот на месецот ќе започне асфалтирањето на уште две улици во село Ораовица, како и изградбата на паркови во неколку населени места.